Почитувани, добар ден, 12 часот и 36 минути, ние продолжуваме со програмата во живо и оно што веќе го имаме најавено е тоа дека денеска ќе поразговараме околу корисните препораки и совети до земјоделците, поледелците, овоштарите, тутунарите, градинарите и сите оние кои што веќе имаат испланирано дека ќе произведуваат во текот на оваа година. Станува збор за корисни совети кои што ќе дојдат и овој пат од Ели Ристеска, од земјоделската аптека Фиталија, стручно лице, агроном, која што е веќе препознатлива кај нашите земјоделци од Пелагонискиот регион и пошироко, со она што го нуди несебично кон земјоделците за да информира, да едуцира и да објасни што е она што треба во овој период од годината и секако подоцна кога треба растенијата, овоштарниците, житните култури, тутунот, градинарските култури да се заштитат. На почетокот едно добре дојде, добро ни дојде во студиото. Оно што е интересно во нашите неформални разговори, бидејќи ние често сме на линија и ги добиваме информациите, така речи, од прва рака од тебе, е дека оваа година ќе биде, како и предходните, специфична по многу работи што се однесува до климатските промени. Ти како стручно лице сигурно ги следиш тие климатски промени и што би можело да се очекува во текот на оваа пролет и летото кое што ни доаѓа. Како, прашањето е како земјоделците да се заштитат и што можат да направат се со цел да има производи кои што ќе бидат со добар квалитет. Имаш ли сознание во однос на пролетта која што еве многу порано ни дојде оваа година? Вака сега, минатата година беше страшна година и лоша година која ја издржавме, но оваа година ќе биде многу поизнена дувачка година од сите години. Минатата година, ако имавме долго лето, кратка зима, оваа година е обратно, кратко лето, долга зима. Значи, се очекува наредниот викенд, мислам овој викенд сега што следи, намалување на температурите, поројни дождови со ветришта, значи непогоди. После тоа извесен период се очекува стабилизација на времето. Во таа стабилизација, значи почеток на март, значи негде околу после првата недела од март, погодно е да се почне со сеидба на расадите. Ради тоа што јули месец се очекува започнување на зимата. Тоа никој не го очекува, но жалам, според прогнозите, таква ни е оваа година, уште потешка од минатите години, ќе биде препознатлива по тоа што имаме долга зима. Значи, очекуваме пресврт во... Да, пресврт, ради тоа што еден степен сме поместени од екваторот и... климата е изменета, жал. Е сега, за житните култури би напоменала. Во никој случај да не ги третираат земјоделците со азотни ѓубрива, уреа, во никој случај, веќе завршена е приказната со уреата, а исто така и со тараната. Ради тоа што има нестабилизација на времето, не е стабилно. Сабајле, мислам, во раните утрински часови има појава на мраз. Е сега кога ќе се стави тараната, таа не може значи да се растопи како што треба и да биде во биодостапна форма за да се ја земи самата култура. Значи NH4 амонјакос ја останува како амонјако и продира во вториот слој на почвата, а хумусниот слој, мислам првиот слој кој треба да биде хумусен на почвата, го набива, ги затвора капиларите. Потребните микроорганизми кои што ни се од голем придонес за хумус во почвата не му дава активација, значи нема хумус, самата култура не може да се ги земи потребните макро и микроелементи. Житните култури, било која култура, азотните ѓубрива треба да се земат во нитритна форма, односно во NH3. А доколку е NH4 амонјак, тој е отров, тој труја. Значи не само почвата, си ја загадуваме и животната средина. Нема да имаме принос во ниена област на земјоделието.
Значи, оваа година не е пожелно за тарани. Оваа година треба да се заштити, да се заштитат поготово житните култури со фунгицид и со биостимулатор, органски джубрива, кои шо се со висока концентрација на есенцијални масла, добиени од крајбрежието на морски крајбрежија, значи, без разлика, а тие содржат се што е потребно на мислам што треба да земи самата култура. Не мора да биде од тоа потекло, но најбитно е да се заштитат од мразови, а од мразови да се заштити една култура треба програма која што си ја разбираат стручнаците. Во науката не може. Зошто рече дека треба заштита фунгицидна и која е потребата за во овој момент во за од габични инфекции? Оти во почвата има доста габични инфекции кои што настанале од нестабилизација на времето, поготово минатата година со самите услови кои што се сведоци самите земјоделци и ние, дека имаше доста поројни дождови, значи не. Минатата година беше катастрофална година и со самите ветришта, со самите дождови се ископаја штеточини, значи штетни и вирусни загадувања, а едноставно настана епидемија која изби на површината, дури од кизне каде штеточини се нанесува по сите области и региони и тие си останаа во почвата. Да, габична инфекција, значи без разлика, има и видоизменети габични инфекции, мислам на вируси, на се и се што, мутации, со овие непогоди. Е сега, за да се заштитиме од тоа, од тие инфекции, што се во почвата, обстануваа 5 години и со несоодветна мислам, програма, заштита, нема да има род на ништо. Нема, мора да се обрни на тоа внимание, а се обрнува внимание со добра програма, бакарни препарати кои што се со органски бакар, значи прочистен бакар кој што се меша во се и кој што е во IPM програмата од европски стандард заштитен и на светско ниво. Значи сега се стремиме кон органско производство и тоа е веќе еве, да ја земам Франција, да ја земам Швајцарија, тие се, значи, добри земји кои што се напредни доста и нашето поднебе беше најпрофитабилно за земјоделие. А сега други земји го заменија нашето поднебе ради тоа што ние ја заборавивме, значи, стручноста, заборавивме на се, само комерцијално работиме и едноставно човечки фактор си го уништивме под небието. Тој е многу, тој ланец го уништивме. Сега мора да се вратиме, да проработи малку свеста. И јас би рекла, може би, јави, и да се вратиме на традиционалното да, производство. Да, на традиционалното производство. Традиционалното производство што значи? Нашите дедовци и прадедовци, кои што си ја сочувале и кои што ни ја предале на оваа земја, за да се храниме и да живееме, тие огледувале органско производство. Здраво се хранеле, може тогаш немало джубрива, сами си ги произведувале. И самите истоката се хранела со органско. Значи здрава храна, а не сега загадена храна. Ние си ја загадуваме прво храната и за добитоко и за нас. Добитоко не знае да каже. И после тоа, од добитоко тоа што го добиваме, го добиваме нездраво со токсини, со хормони. Сето, значи е бумеранг, си го внесуваме самите на себе. Е сега има брз развој на самиот човек, значи децата побрзо влегуваат во пубертет. Ете, и сами слушате на телевизија, онкологија е сведок за се. Значи, ова карцинома дојде како епидемија. И други болести, значи, што некогаш биле ретки, сега дојде на прво ниво. А зошто? Оти самите се трујаме, се уништуваме и не сме свесни. Така. Јасно е. Во однос на тоа, рековме дека тој затворен систем
на прихрана, на производство на храна со здраво потекло, затворен систем, кога велам, зборувам за тие органски ѓубрива создадени од стоката која што ја имаме, за да може да се искористи предноста што ја имаат тие органски ѓубрива, да. Но и стоката, односно добитокот, треба да се храни органски, за да може потоа она што ќе го користиме како ѓубриво, навистина да биде погодно и соодветно. Така, и непрофесионално го користа и тоа ѓубриво. Значи, тоа ѓубриво треба доста време да се ферментира. Старите некогаш години, значи, го ферментирале, а сега за 5-6 месеци, дури и го продава, за 5-6 месеци не може ѓубриво да се ферментира, поготово кокошкин. Кокошкин од старите никогаш не клавале. Или во многу мала количина, растворено со вода, ама 5-6 години уназад стоено. Пошто кокошката е најнестабилно живинче. Значи, не знаеме ни со шо е хранен, ни шо вирус има во незе, ни ништо. Си ги внесуваме во почвата. Тие стануваа после епидемија, од една почва на друга се разнесува и то и соседите ги заболува. Так, мислам, нанесуваме штета и на соседите. И на себе си. Е, сега и да напоменам и друго. Азото, како азот, значи не може, значи само како азот, како елементарен елемент да се користи како азот. Тој мора да биде во соодност со калиумо, ради тошо. Азото во голема количина го истиснува калиумо. И друго, калциумо, нитрат. Тој си е директно, значи, во нитратна форма. Оти калциумо како елементарна, мислам, елементарен елемент не може, значи, да се врзи и мора, значи, да биде во соодност со калциум сулфат, калциум нитрат. Значи, најдобро е калциум нитрат. А веќе и сулфатот, значи, делува, ги истиснува, поготово кај киселите почви е доста добар. Калциум нитрат, значи, е најдоброто нешто, ради тоа што единствено го задржува калциумот, го одржува азото и плюс единствен елемент кој одржува pH вредноста на почвата и прави калцификација. А калцификација е многу добро да направиме ради тоа што се ослободуваат порите, капиларите на почвата, станува хумусна и се враќа во нормала почвата и можеме да ја работиме. Еле, според ова што досега го слушам од тебе, е дека на вистина секој земјоделец треба да си има свој матичен лекар, јас би рекла, или советник во однос на тоа каква програма да користи, согласно на оној план што го има за производство, дали се тоа градинарски, или се тоа житни култури, или е тоа тутуно производство. Согласно со почвата каква е, многу малку се прават тие испитувања кајњас, но во секој случај, за да може да ги добие препораките од агрономот, како што си ти, стручно лице, мора соодветно да има доверба кон тој агроном, за да може да се постапи соодветно на барањата кои што се од почвата, дали е загадена со хемиски елементи или не, или пак согласно на метеоролошките прогнози кои што се најавуваат. Сега да се вратиме повторно на тутунските посеви и посевите за градинарски производи. Рековме дека доколку сега се започне со сејдба, е многу рано, бидејќи не очекува враќање на зимата. Да. Кои се твоите препораки, може би нашите сограѓани веќе ги подготвуваат тие леи за сејдба на градинарски производи или на тутун, што треба во овој момент да направат, да ја подготват почвата, но и како да ги заштитат тие леи и кои се препарати што може да ги користат за заштита на семето кое што ќе биде фрлено. Значи, оваа година, како што напоменав, е многу тешка година и е тешко, значи, за да се одржи самата култура. Да, треба програма. Програмата, значи, мора, значи, да не слушаат нас агрономите. Од самите леи, од почетокот на леите. Тарана во некој случај. Значи, од почеток се почнува со калциум, ѓубриво, значи, кој што се јас ги правам по програма. Не е само едно ѓубриво, да речиме, само биохумик, туку тоа си оди заедно со целата моја програма и затоа е успешно. Само како биохумик да се искористи, нема да има ефект, ради тоа што биохумик и тарана е страшна работа. Си ја вратил почвата и си ја уништил. Мора целокупната програма, значи, да се воведи како што треба и земјоделецот да биде задоволен. За да биде земјоделецот задоволен, значи, самото
Самиот принос, самото одгледување, значи, покажува ефект. Значи, не е само, ја вака викам, не е само да продам, треба утре да ме благословува, утре треба да се видам, значи, да, и да имам благослов од обратната страна, а не само продај и после, ами, не знам, ти кис некако фрлаш, ја кис некако раствораш, секогаш е виновен земјоделец. Не е така. Значи, треба грижа. Да, грижа. Додуша има непослушни земјоделци кои што си се стрема традиционално, како што си одгледувале, али че му дајш препарат спрема потребите на земјоделецот да биде задоволен и да не биде оштетен. Знаеш дека тој препарат, значи, како таа програма што че му ја доловиш на земјоделецот, дека ќе биде успешна, а нешто што е разнишано и што нема да биде успешно, а го бара, нема да има ефект, ама тоа што го бара да му даеш, значи има замена и самиот ќе свати и нема и може да го употребува тој како што сака. Минатата година имавте одредени примери кога заради тоа што не ги прифатиле соодветно вашите совети, имаше земјоделци кои што дополнително бараа начин како да ги спасат посевите. Да, имаше, да. Комерцијално слушале совети. Направија на некои делови штета, значи се направи штета, епидемија настана од ѓубрива, разнишани од 300 глупости. А и доста имаше што ги послушаа советите од комерцијален од комерцијална гледна точка, става е тарана на жито во јануар месец. И става е фунгициди исто, а фунгицидот треба, значи, да има температура, значи, барем да биде над 10-15 степени. За да може да се разложи, да не испари, да влези во коренот на растението. А тие ставаа на мразеви, тарани, па после тоа ги натерае фунгициди и кога дојде април месец, вика, ние има, овде станува збор за габична инфекција, која и си ја испушти мицелијата, а јас тоа го кажав уште во декември месец, а тие го изјавија во април месец, кога го уништија земјоделецо и имаше клас, род немаш. Или пак половичен род имаја и самите земјоделци видоа дека тараната нема ефект. А ја ставија, а тоа се огромни пари. И житото неплатено и тараната плюс во загуба повеќе вложено од колку што добијано. Тоа е, значи треба малку одстручена гледна точка да ги гледаме работите. Јас секогаш сум од страната на земјоделецот. Секогаш гледам да има успех. Не, значи, така, да ти дојди, значи, земјоделец да ти рече, јас ова го барам. Ама ти зашто си тука, еве, ако не требам, тој тоа го бараше. Ама да, тој го бараше, ама зашто сме ние тука да му објасниме како треба. Тој, значи, слушнал е како треба, ама не дослушнал, пошто не е стручен. Тоа исто, јас се разболувам, одам кематична, ти викам, дај ми ова, јас на комшивката и помогна ова. Не е така. Треба, значи, малку да имаме свест. Тука имаш некои од тие препарати кои што веќе ги има на располагање за земјоделците во земјоделската аптека в Италија. Дали од овие препарати кои што чинам дека и на претходниот разговор сме ги представиле, вреди нешто да се каже дополнително кои што се нови? Има ли нови во оваа програма? Вака сега. Инка 12 си го знаат земјоделците лани, минатата година, значи и добра, многу добар успех покажа. Есерата веќе е препознатлива. Да. Е ова. Ова е тоа фунгицид, значи паста кафаро. Пастата кафарото ти е најдобар за житните култури. И за сите други, значи дезинфекција на почва. Габич инфект. Единствен препарат кој ги врајча културата во нормална состојба. Дали колку делува, и да гине. Дали делува и на пеха вредноста на почва? Да, и на пеха вредноста. Заедно со овој биостимулатор, кој што ја заштитува мразеви
и кој што ја одржува вегетацијата на почвата. Мислам и на самата култура. Дали тоа би било идеална комбинација за есенските посеви? Идеална комбинација и за сега, и за ова нестабилно сега што ние. А иначе годинава имаме подобрена формулација од десерат овако, тоа ти е овако сер. Есерат од овако ни беше партнер Турција, овај пат е партнер Шпанија. Е сега ова е малку подобрена формулација која е што се фулво, хумусни киселини и препознатлива е по азото во органска форма и калиумо во сонос. Пошто сега не можеме тарана да ставаме, ова ти е идеално нешто покрај органската материја, што ја содржи, значи, есерата табако. Ова е збогатена и со азотно ѓубриво, фулво киселина, хумусна киселина, аминокиселина. Значи, ова ти е нешто башка од морските треви. Да. Значи, се што е потребно на Шпанија. Така. Кој што стварно се добри, и зеолит излечен од шпанските подрачја, тоа содржи и побогато, значи, азот и со азот е побогато за разлика од ова, и плюс имаш и фулво киселина, и во тоа овде има само органска материја, во тоа истата комбинација на органска материја, фулво киселина, плюс јаглеранната поддршка е малку позголемена на есера, мислам на табако сер. Овие сите препарати кои што ги имаме тука се практично за есенските посеви од житни култури. Имаме тука за подготовка на почвата и на растенијата за сејдба на тутун и на градинарски култури. Но она што би сакала да те запрашаме е во однос на овоштарството. Пролете, предходно требаше овоштарите да преземат одредени мерки на овоштарниците во смисла на резидба и заштита. Но овој период, што е потребно да се направи со оглед на најавите за овие климатски промени кои што не очекуваат и како може да се добијат оптимални услови на развој на еден овоштарник? Овој период сега е, мислам, овоштарите си го сметаа како зимски период, а ова е пролетно третирање. Значи, сега треба да се зема заштита, да, плаво масло, бело масло, но малку треба да се засили дозата и со препарати на вирусни и гавични инфекции кои што ги се заразуваат овоштарниците. И башка од тоа, кога ќе прецвета растенијето, мислам, овоштарнико, овошните насади, треба да се испрска со добар инсектицид, контактени системи, кибашка, значи со препарат наменет за пролетно третирање, треба и сега да се стави, значи башка, значи од мотрото масло, и треба, значи, обавезно да се стави за заштита од стресни ситуации, мразеви и високи на температури, значи пати зголемување на температурата. Тоа обавезно, значи, треба да се направи што е можно побрзо, и то на сите култури. Ради тоа што не очекува тешка година и треба да се справуваме со периодот што не следи. Да, тоа се предизвици кои што доправа ќе следа. Да, доправа ќе следа и ќе бидиме многу изненадени, и значи се очекува пад на температура, зголемување на температура. Снег, зголемување на температура. Достигнување до 50 степени и пад на температура, зимски период. Значи од средината на јули или краја на јули, а ве почеток од или дена таму се очекува, значи, исто како да сме септември с припрема на зима. Мислам, како да, есенски на зимскиот период. И ќе биде продолжена вегетацијата на зимата, а летото не очекува краток период на лето. Високи, енормно високи ќе имаме температури летни, и најнаш ќе ги снема, ќе има пад на температурите, значи нестабилност, дестабилизација, врнежи, стабилизација. Зголемување на температурите, суша. Падна температурите, а кога ќе падна температурите, значи не можеме ние мислам мора да се одржи самата култура, не можеме
на тие стресни услови да исто да работиме како што сни работеле до сега. Значи треба да се заштитиме, а кога ќе паднат температурите, значи треба да ни биде приносо прикрај. Значи да сакаме не може да оди слабоната, нема сонце, значи нема фотосинтезата, транспирација, гутација, коренов систем, значи се блокира. А на крајот една препорака од твоја страна како стручњак до сите земјоделци, поледелци, градинари, тутунари и овоштари. Што е важно во овој период да се знае, каде можат да те најдат за овие совети и што се може да се добие како програма од земјоделската аптека Фиталија? Сега најбитно е да се стрема кон програмите, новите програми што се наменети за оваа година. Лани си беа за лани, сега си се за оваа година. Има значи специјално програми кои моментално ги воведувам јас ради тоа што не работам комерцијално, туку работам стручно. Мене како регионален менаџер можат да ме најдат позади катната гаража стара автобуска во земјоделска аптека Фиталија. Значи, земјоделската аптека Фиталија работи како и цела Прилепска чаршија, вклучително и во сабота, да, секој работен ден, да. Познато е работното време. Да. Јас само уште еднаш ќе напоменам дека ти си партнер со земјоделците, но Радио Пела е партнер со секој што сака да информира, едуцира. Јас се надевам дека повторно ќе ни бидеш гостин, секако, бидејќи еве реков мене очекува тешка година, може би за месец-два, кога веќе и официално ќе влеземе во пролет, па ќе можеме и дополнителни совети да дадеме за земјоделците и за сите оние кои што сакаат да слушнат стручно мислење од човек кој што еве во секој случај е партнер со сите оние што сакаат да произведуваат здрава храна. Да, така е. И уште еднаш да ги поздравам да не садат сега пошто не очекува дестабилизација, нема ништо и тарана на житните култури полажи тоа го изгоре. Благодарам.